Движењето за социјална правда, Обединети работници, итно бара измени во Законот за работни односи. Оттаму денеска и официјално испратија допис до Министерството за труд и социјални работи, во кое се наведени осум ургентни точки чија смена се очекува во најкраток можен рок. Само првото барање за целосна промена на примената на договорите за вработување на определено време содржи неколку подточки кои се однесуваат на барање за намалување на времетраењето од 5 на 1 година, работодавачот да го извести работникот најдоцна 7 дена пред истекот на договорот за работа дали истиот ќе му биде продолжен или не, автоматска трансформација на договорите кои се склучуваат сукцесивно со ист работник и слично. Останатите точки наведени во дописот до Министерството се однесуваат на задолжително исплаќање на К15 за сите работници од приватниот и јавниот сектор, воведување на скалест систем на прекувремена работа, воведување на скалест систем на пауза за доење на родилките, забрана за работа за време на викенд или исплата на 200% повисока дневница, продолжување на породилното отсуство, обврска за работодавачите на постарите лица договорите да им бидат раскинати на крајот од листата на вработени. Очекуваме нашите барања да бидат детално анализирани и прифатени, со што би се извршиле позитивни и преку потребни промени при работниот однос. Стои во дописот на Обединети работници. Од движењето најавија подготвеност да учествуваат во разговори и преговори со сите релевантни чинители од Министерството до синдикатот во обид да се подобрат работничките права.